Новинарите открија дека во градскиот трговски центар во Скопје се копаат криптовалути, а полицијата пак не најде за сходно да истражи дали се краде електрична енергија. По само неколку минути полициските службеници си заминаат местото на настанот. Овој објект му припаѓа на семејството на Габриел Байрам, советник во град Скопје. На снимките од подрумот во ГТЦ може да се забележи голема количина графички плочи кои произведуваат криптовалути. Но дали се оштетени бизнисмените на дуќаните во ГТЦ доколку имале кражба на струја? Тие денеска изјавија дека во последно време плаќаат доста високи сметки. Мислеле дека тоа е резултат на поскапувањето на струјата, бидејќи немаат пристап до броилата за потрошена електрична енергија. Имаме контролни струјомери од Југославија што се и на тие тамо немаме пристап, имаме пристап ако се обратиме писмено да си го видиме струјомерот. Значи ние сега да отидеме да го видиме струјомерот не можеме. Они го читат, они го пишуваат. Значи само за струјата има отчет у фактурата за топлинска енергија, за вода нема отчетно, значи плаќаме паушал. Се обидовме да стапиме во контакти со директорот на ГТЦ. Од кого побаравме последните сметки за струја, но не добивме повратен одговор. Вчера пред медиумите директорот Ѓоко Трајчевски рече дека ќе преземе мерки против лицето кое ги поставило машините за копање криптовалути. Да, утрешниот ден ќе се информирам со полицијата и со органите да видиме што понатаму. Синоќе, откако новинарите го напуштија местото на настанот, некој отишол и ги повлекол сите машини. Не се знае како влегол внатре, имајќи предвид дека трговскиот центар се затвора во 22 часот. ТВ-21 се обиде да контактира со представници на МВР, но оттаму не ни одговорија на прашањата. Зошто полицијата си заминала? Како утврдила дека нема кражба на струја во ГТЦ? И зошто не го проверија местото, на кое, како што беше пријавено, се ископуваат криптовалути?